Претходната колешка рече дека верува во премиерот Зоран Заев, дека зборот е збор, но ние, граѓаните на Струмица, се уверивме дека не е така. Овој амандман, ветувањето за канализационна мрежа во село Велјуса и наредните во село Банско и Водоча, стои во програмата на Зоран Заев уште од 2005 година. После три мандати, после 12 години, прашајте ги граѓаните колку му веруваат на Зоран Заев, дека зборот е збор. Од вода ниту В. Уште една ветување неостварено на тогашниот градоначалник Зоран Заев. Ќе чекаме уште наредни избори. Ова е четврти мандат по ред на СДСМ, на локална власт во Струмица, па ќе треба и пета, можеби уште четири. Затоа граѓаните на следните наредни избори, за да го добијат своето ветено, ќе чекаат да победи ВМРО-ДПМНЕ.